Откако граѓаните со денови мрзнеа на минусни температури чекајќи пред пунктовите со цел промена на личните документи со новото име на државата, власта во 5 за 12 се сети дека можело и поинаку да се реши. Личните карти со Република Македонија ќе важат и по 12 февруари, потврдија од МВР, но само за внатрешна употреба. Со пасош или лична карта без северна нема да можете никаде надвор од државата, потврди премиерот Димитар Ковачевски. Тој информираше дека ќе важат и старите возачки. Поради преспанскиот договор за пролонгирање на рокот и за патните исправи, ќе мора дозвола да добиеме од Грција. Ќе разговараме со министрите, за да видиме, знаете, вие може да направите законски измени. Меѓутоа, пак се работи за документ кој се користи за надворешна употреба. Значи, личната карта и со Република Македонија на неја таа се користи за внатрешна употреба. Возачката дозвола за да возите во нашата држава се користи пак за внатрешна употреба. Меѓутоа, овде се работи за документ за надворешна употреба. Лидерот на опозицијата Христијан Мицкоски го повика Уставниот суд веднаш да ги стави законите за личните документи вон сила, со цел и пасошите да важат по 12 февруари. Според него дополнителен проблем е што во моментов МВР има само 30.000 образци за патни исправи и дополнителни 10.000 двојазични, а уште 1.300.000 граѓани чекаат за промена на пасош. Новите образци пак се очекуваат дури во март. Ценевме дека парламентот е простор како законодавен дом, каде што оној кој што го предложил оној закон во 2021 година за промена на патните исправи и возачките дозволи, има можност и сега да поднесе измени, откако јасно е на сите дека така како што е замислено тој процес нема дојде. Мицкоски порача дека рокот мора да се пролонгира со цел да престане понижувањето на македонските граѓани, дека обичните луѓе се срамно понижувани пред пунктовите за фотографирање и подигнување на документите, каже првиот човек на државата Стево Пендаровски. Колку за подсетување со промената можевме да започнеме уште веднаш по потпишувањето на преспанскиот договор, но тогаш МВР немаше образци за пасоши со новото име, а и тендерската постапка беше пропратена со низа скандали.